Забавен и впечатлив крај на учебната година во градскиот парк во Скопје. Основци од неколку училишта играа интерактивни игри за ботаника и зоологија на бездрбетните животни. Примероците од растенијата и бездрбетниците од повеќе градови во Македонија беа изложени на хербариумот, фаунариумот и аквариумот кои ги изработија од Македонското биолошко друштво. Согледуваме кои животни ни се значајни во нашата природа, зошто не смееме да ја загадуваме, така? Како многу битни жители, ние ви ги представуваме црвчињата, така? Затоа што ни се главни производители на хомос. Децата велат дека често не ги забележуваат различните инсекти и другите бездрбетници, иако и секојдневно се обкружени со нив. Овие вилински кончиња се колекционирани токму од езерцата во парк, а бидејќи градскиот парк представува дел од нашиот град, тој тие се дел од нашиот урбан биодиверзитет. Неколку чекори подалеку, група ученици слушаше како се евидентираат растителните и животинските видови, но и кои растенија директно влијаат врз здравјето на луѓето. Најчесто се садат растенија од типот на аризонски чемпреси, не знам, канадски, не знам, јапонски јавори и така натака, односно тие се видови кои што природно не растат во нашето поднебје и тие се викаат алохтони. Затоа имаме голем проблем со алергии, бидејќи нашиот систем не е имунитет не е адаптиран на таков вид на полем. Ученичките внимателно го следеа предавањето. Вела дека на Скопје му недостасуваат повеќе зелени површини, но и поголема одговорност од граѓаните. Треба да повеќе ние да садиме дрва, растенија и да се гри, како да се грижиме за нив, да не фрламе отпадоци. Јас сметам дека треба повеќе да чуваме нашата природа, да не се возат многу коли, да возиме повеќе точаци, да не фрламе на секаде ѓубре. Научив многу факти за растенија, за шишерки, голосемени растенија и многу беше интересно. Поради бетонската инвазија и намалувањето на зелените површини во градовите, особено во Скопје, живеалиштата на голем број автохтони и ендемични видови се загрозени. Животното не препознава граници. Фактички со изградбата на урбани објекти, со изградбата на улици, асфалтни патишта, ние го ограничуваме животниот простор и ја стеснуваме површината по која што тие се движат. Урбаното зеленило е многу значајно бидејќи ги задржува тешките метали и другите загадувачки материи на водата и почвата. Произведува повеќе кислород и ги намалува високите температури.